Со по 600.000 денари обезбедени преку годишната програма на Министерството за култура, Струмичкиот завод и музеј ќе работи на проект за реконструкција на фасада на куќа во Старата чаршија и на реконзервација, реставрација и поставување покривна конструкција на средновековната црква Свети 40 маченици во Банско. Истовремено, Завод и музеј ќе работи на конзервација и реставрација на средновековна црква во подножјето на археолошкиот локалитет на Цареви кули. Во 2020 година струмичките археолози, конзерватори и реставратори работеа на повеќе проекти. Меѓутоа, сигурен сум дека оваа година ќе ни биде уште поплодна него 2020 година, така да ако се стекнат сите услови во врска со пандемијата, нели, мислам дека нашата институција практично ќе тргне во едни нови и нови значајни моменти кои што и Струмица и Струмичко практично ќе го воздигнат на едно повисоко ниво во делот на културното наследство. Благодарам. Благодарам вам. Годинава, меѓу другите активности, музеј ќе работи на заштитни археолошки истражувања на локалитетот Керазалк во близина на село Баница. Во текот на годината ќе биде публикуван и третиот том од монографијата Цареви кули, Среден век, а во Валандово ќе биде изработен основен проект за Стакина чешма.